Добар ден! Во дневникот на регионалната О2 телевизија ке гледате. Општина Охрид ке го решава проблемот со социјалните бараки во Охрид. Советниците ги усвоија буџетските измени. Хрватската европратеничка Маријана Петир оствари средба со охридските угостители и туристички работници. Младите остануваат во фокусот на изборната програма на ВМРО ДПМН. Заевети гасификација на Македонија. Граѓаните бараат македонска музика во етерот. Бројни активности на општинската организација на Црвен крст за месец ноември. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај овие во дневникот изборна вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Општината ќе го решава проблемот на жителите кои живеат во бараките кај болницата. Европратеничката Петир на средба со туристичко-угостителските работници од Охрид. Немири помеѓу мигрантите на островот Хиос. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната О2 телевизија е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната О2 телевизија. На последната седница на Советот на Општина Охрид советниците го усвоија предлог за клучокот за усвојување на иницијатива за пренесување на правото на собственост на времени објекти бараки. Општинскиот секретар Димитар Спасески нагласи дека иницијативата е целосно прифатлива, а Општината е подготвена да ги разгледа начините и моделите за решавање на овој проблем со кој се соочуваат дел од граѓаните кои живеат во тешка материјална состојба. Општина Охрид ќе им помогне на семејствата кои се во тешка материјална состојба живеат во бараките на улицата Сирма Војвода во непосредна близина на општата болница. Иницијативата за отпочнување постапка за решавање на правниот статус на овие времени објекти ја предложи советничката група на ВМРО ДПМН во Општинскиот совет. Според координаторот на советничката група од оваа партија Илијар Наудовски, со оваа иницијатива ќе им се помогне на луѓето кои се сместени во бараките и ќе им се олесни нивниот живот. Според него, добро би било сите семејства кои спаѓаат во ранливата група граѓани да имаат нови социјални станови, но во моментов, како што рече, нема слободни социјални станови. Дај да сме единствени, се најде начин, дај да му помогнеме на луѓево да си го ствара твоја, дали локалната изнајд начин. Значи, тие во моментов, дали капи кров, тие немат право да, не се собственици, немат право да осменат кров. Дали сакет така, да натрешно уредување или значи неме никакво право тие. Дај да изнајме начин локална да изнајде оваа иницијатива, локална самоуправа да изнајде начин како можеме тие луѓе да си го средат стварно кошо во нивните можности начинот на живот. Иако значи да, социјални стан во моментов социјални станови нема, чеше можеме ние локална самоуправа да има толку милиони во плюс да сме и да можеме да изградиме 5 социјални згради. И најубо е да немаат социјални случаи. Значи сите тоа го сакаме, ама значи реалноста таа та е. Чешче ама значи во моментов ние можеме со наша одлука можеме да му поможиме со оваа иницијатива да се превземи. Дали ќе се легализират, па општината ќе ѝ дај нивни на владение. Значи тие немаат право се во моментов да ни да легализират. Координаторот на советничката група на СДСМ Јован Стојановски истакна дека подобро би било на местото каде што сега се сместени бараките да биде изградена зграда со социјални станови, зашто според него доколку останат бараките, луѓето повторно ќе живеат како што рече во мизерни услови. На ова место можеме да изградиме зграда. Зградата ќе се остани секогаш земиштето во наша собственост, што е должност како домаќини да тоа да се грижиме. А повеќе социјално ранливи категории ќе згрижиме, отколку што сега згрижуваме на ваков начин
и Боже прости ме, или ако употребам некој лош збор, повторно ќе живеат тие луѓе во одредени мизерни услови. Според секретарот на Обштина Охрид Димитар Спасевски, иницијативата која што беше ставена на вчерашниот дневен ред на седницата е целосно прифатлива и Обштината е подготвена да им помогне на луѓето кои живеат во бараките кај Обштата болница. Од доставените материјали може да се види дека ќе се донесе заклучок со кој локалната самуправа понатака ќе биде обврзана согласно важечката законска регулатива да го утврди модалитетот и начинот за решавање на ова прашање. Така што денешната иницијатива е апсолутно прифатлива и ние како локална самуправа сме подготвени да ги разгледаме начините и модалитетите и секако до финално завршување на оваа постапка, според она што првично го имам на ум како постапки што треба да се водат, најмалку веројатно уште два пати би дошле пред Советот на Општина Охрид. Иницијативата за пренесување на правото на собственост на времени објекти бараки, како што рече координаторот на советничката група на ВМРО ДПМН Илијар Наудовски, произлезе од средбите и контактите со луѓето кои што живеат во оваквите објекти. Советот на Општина Охрид вчера ја усвои предлог одлуката за изменување и дополнување на буџетот на Општината за 2016 година. Координаторот на советничката група на СДСМ Јован Стојановски праша зошто во програмата за средно образование има намалување за околу 2 милиони денари и кому ќе бидат дадени трансфери, субвенции и стипендии. Тој реагираше и на зголемувањето на расходната страна во програмата за работа на Советот. Советот на Општина Охрид на вчерашната 64-та седница ја усвои предлог одлуката за изменување и дополнување на буџетот на единицата на локалната самоуправа Општина Охрид за 2016 година. Во расправата по оваа точка од дневниот ред, координаторот на советничката група на СДСМ Јован Стојановски праша зошто во програмата А0 за работа на Општинскиот совет има зголемување на расходната страна од 4 милиони и 200 илјади денари на 5 милиони и 46 илјади денари. Зашто ќе одат овие разни трансфери зголемени од 4 милиони и 200 на 5 милиони и 46 илјади денари. Ова никаде не беше објаснато во досегашните точки на дневен ред, а ребаланс на буџет не би смеело да се направи без да има измени на програмите. Меѓутоа, ова многу пати до сега сме го зборувале и немам намера да губам енергија. Раководителот на Оделенијето за финансии и буџет во Општина Охрид, Александар Китрозовски, образложи каде има трансфери. Зголемувањето се однесува во делот од централичко конто 464 разни трансфери, а во аналитиката тоа е конто 464-110 стипендии за студенти, каде што износот по буџет 1 милион денари се заменува со износ од 1 246 000 денари. Тоа е за потребни средства до крај на годината за затварање на делот што го... Други трансфери, првично планираниот износ од 3 милиони 200 илјади денари се зголемува на 3 милиони 800 илјади денари средства потребни за да се затвори конструкцијата која беше по отворениот јавен повик за финансирање на проекти од интерес за градот Охрид. За таа цел ќе се искористат овие средства. Советникот Стојановски на вчерашната седница праша и зошто во програмата 787 за средно образование има намалување за околу 2 милиони денари. Имаме намалување на износот на сметката 787 за 2 милиони и 100. Тоа е сметка на која што се остваруваа собствени приходи од училиштата. На што се должи ова намалување од 2 милиони денари? Од Обштинското оделение за финансии и буџет со одговор. Прашањето што се несува за 787 за образование, делот го менаджираат самите представници од школите и представникот од локалната самоуправа од делот од образование треба да го образложи овој дел, бидејќи јас како представник на делот за финансии немам информација за што е ова намалување, него беше согласно остварувањата на приходите во овој дел, се јави потреба, како и во сите други програми измени, значи има поголема разлика во делот од остварување на приходите и планираните расходи, поради тоа беше предложена ова измена. Меѓутоа, не можам јас да ви одговорам за што се работи. Советот на Општина Охрид на вчерашната седница без расправа ја усвои предлог одлуката за донесување на буџетскиот календар.
Хрватската европратеничка Маријана Петир во рамките на својата работна посета на Република Македонија се сретна со представници на туристичко-гостителскиот сектор во Охрид. На средбата се дискутираше за можностите за развој на туризмот и размена на искуства во сферата на туризмот. Европратеничката Маријана Петир, која е и председател на групата пријатели на Република Македонија во Европскиот парламент, истакна дека оваа група пријатели е најбројна во Европскиот законодавен дом, што само покажува дека многумина сакаа државава што побрзо да ги започне преговорите за влез во Европската унија. И нашиот став да Европска унија. Нашиот став е дека Европската унија треба да го направи тоа, а билатералното прашање кое представува своевидно оптоварување треба да се решава откако ќе започнат преговори. Ние како група пријатели сакаме Македонија да ја промовираме на позитивен начин, да покажеме што прават вредните раце на вашите луѓе, а исто така да го покажеме и вашето богато културно и природно наследство. Остварувајќи средба со туристичко-угостителскиот сектор во Охрид, пратеничката Петир ја поздрави одлуката за намалување на ДДВ-то на услуги во туризмот од 15 на 5%. А оно што бих посебно Она што посебно би го пофалила е намалувањето на ДДВ-то за услугите во туризмот од 18 на 5%, што сметам дека е голема поддршка за угостителскиот сектор, кој забележувам дека расте и има нови корисници. Им честитам на Милошовски и на владата во Република Македонија за нивните напори, зашто токму овде во Охрид се бележат значително поголем број туристи кои доаѓаат и се задржуваат подолго време, што значи дека се успеало во осмислувањето на една поинаква понуда. Раководителот на одделот за туризам и локален економски развој во општина Охрид Јоко Апостолов нагласи дека позитивните искуства од туризмот во Хрватска се добре дојдени во Македонија. Туризмот има огромен удел во бруто националниот приход, што представува еден одличен извор на финансии од кои што понатаму се развива не само туризмот, туку и државата генерално. И ние како локална самоуправа, веруваме како држава, се прифаќаме вакви искуства, посебно затоа што и Македонија, а посебно Охрид, имаме што да понудиме, имаме со што да привлечеме голем број на туристи, а сето тоа да биде во интерес на самиот економски развој. Пратеникот од ВМРО ДПМН Антонио Милошовски, кој денеска во Охрид ја придружуваше европратеничката Петир, изрази надеж дека хрватските искуства, но и заедничките програми ќе донесат повеќе средства од европските фондови. Сакаме да ги искористиме искуствата и од Хрватска, но и од самата Европска унија, како можеме повеќе да развиеме заеднички програми за да искористиме од европските средства и фондови да се помогне на македонскиот туризам да биде што поуспешен. И сигурни сме дека како влада, која што досега направи добри корисни чекори за туризмот, ќе можеме и после изборите да продолжиме со поддршката за македонскиот туризам. Во рамките на својата работна посета на Република Македонија, хрватската европратеничка Маријана Петир денеска оствари средба и со битолчани. Денеска во посета на Охрид престојуваше директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески, како и подпредседател на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН Димче Арсовски, кој остварија средба со младите од Охрид. Како што кажа, и двајцата изминатите години во Охрид инвестирано е многу во подобрување на потребите за младите, а така ќе биде и во новата изборна програма. Владата предводена од ВМРО ДПМН е во изминативе десетина години покажа и докажа како треба да се работи во интерес на граѓаните, а пред се на младите, рече директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески на денешната средба со младите од Охрид. Според Спасески, Агенцијата во изминатите години инвестираше многу во подобрување на постоечката и изградба на нова спортска инфраструктура во Охрид. Вкупната инвестиција досега во општина Охрид изнесува околу 72 милиони денари, а круна на инвестициите, како што рече директорот на агенцијата, е изградбата на затворениот пливачки базен. Тука нема да застанеме, веќе избравме фирма изведувач за изградба на две нови повеќенаменски спортски игралишта и по добивање на соодветно одобрение за градење ќе ги стартуваме со работа, а веќе во следниот период, односно од 2017 година, ќе почнеме со реализација на новите проекти за кои што веќе ги информиравме младите луѓе, а тие се дел со
постаме дел од новата предизборна програма на ВМРО-ДПМН за изградба на новиот скейт парк и за изградба на вкупно 4 нови игралишта за стрит баскет. На овој начин јас верувам дека преку нашите видливи дела покажуваме и докажуваме дека ВМРО-ДПМН е сериозна партија која што кога ќе вети го одржува својот збор, а младите луѓе знаат тоа да го препознаат. Потпредседателот на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН е Димче Арсовски, во своето обраќање пред младите ги издвои капиталните проекти од кампањата за прибирање идеи, од кои дури 27, како што нагласи, се фокус само на студентите кои што се нивни битен сегмент. Кај младите би издвоил три проекти како поважни во Охрид, тоа е Конгресниот центар, еден одличен проект за сите млади охриѓани, но и за сите млади од нашата држава. Би издвоил спортската сала која што треба да се изгради во Универзитетот Свети Апостол и Павле, тука и скейт паркот кој што веќе е влезен во програмата за 2017 година. Тоа се проекти одлични за охриѓани, тоа се проекти кои што влеваат доверба кај младите. Токму овие проекти младите ги гледаат и ни даваат доверба баш заради нив. И Спасески и Јарсовски посочија дека досега реализираните проекти влеваат доверба кај младите кои неколку изборни циклуси им ја даваат довербата на ВМРО-ДПМН. Председателот на СДСМ Зоран Заев денеска вети дека, како што рече, по победата на 11. декември ќе гасифицира цела Македонија и ќе постави гасни станици во 32 града во Македонија. Со тоа и граѓаните и компаниите ќе заштедат, истакна Заев. Гасните станици им го поевтинуваат и олеснуваат животот и работењето на граѓаните, институциите и фирмите во Струмица. До денес само Струмица и Куманово го користат гасот, кој е ефтин и еколошки енергенс. Ви ветувам дека по 11. декември вакви гасни станици ќе има во уште 32 градови во Македонија. Ќе гасифицираме цела Македонија, истакна председател на СДСМ Зоран Заев. Македонија ќе поврзиме со ТАП, еден од познатите европски гасоводни системи и со преносните системи на соседните земји и ќе им помогнеме на домакинствата, стамбените згради, индустријските објекти и оранжерии да инсталираат системи за газ. Заев истакна дека доколку граѓаните користат газ, сметките ќе бидат за 20 до 30% пониски и ќе им останат повеќе пари во семејниот буџет. Доколку пак како фирми користите газ наместо нафта и дрва, додаде Заев, заштедите на сметките се во милиони денари. Ова е еден од начините како ќе ги враќаме парите кон граѓаните и како ќе обезбедиме градови со чист воздух и добро здравје на граѓаните. Гасот е најупотребив енергенс во целиот свет и по декември и Македонија ќе ја поврземе со светот. Бенефитите од употребата на гасот се големи. Пред да го воведеме гасот во Струмица, училиштата плаќаа 24 милиони денари годишно за грејење, а денес трошоците за грејење во училиштата се помалку од 10 милиони денари. Секој училиште заштедува по 60% од парите што ги добива, а заштедените пари се искористуваат за други намени и потреби на училиштата, додаде Заев. Питката за македонска музика во етерот продолжува. Откако од Министерството за култура ја укинаа забраната, ЗАМ повторно ја забрани. Од два телевизија денеска излезе на терен да го слушне мислењето на граѓаните на оваа тема. Македонската музика мора да се врати на телевизиите и радијата и никој нема право да ја забранува. Вака граѓаните ја коментираат одлуката на ЗАМП повторно да ја забрани македонската музика, откако претходно Министерството за култура ја укина забраната. Многу паметно што се врати музиката ни. И тоа беше грешка. На ЗАМП многу му дозволуваат од појке. Мене ЗАМП ми е познат од пред 20 и појке години. Стилот на работа треба да сменет малце. Нормално, сигурно да треба. Зашто да се забранува музика? Секако, македонската треба да се слуша без разлика кои се цени и какви цени, треба тоа другачи да се регулира, ми се чини. Граѓаните се со поделени мислења околу тоа дали треба да му се одземе лиценцата на ЗАМП. Ја мислам дека погреши. Погреши ја и треба да им се одземе. Не да му се одземе, него да се реши тоа на еден разумен начин, убав начин. А тоа постои, чим се сакат, све се може. Е, тоа има институции за тоа што треба да
решава, та иначе музика, ако музика, зашто да се забрањува? Сашо Митановски, собственик на Супер Радио, вели дека медиумите во Македонија 20 години ги плаќаат фактурите за авторски права. Тој посочува дека авторите со право се бунат, бидејќи не ги добиваат тие пари. Ако ние плаќаме, а тие не ги добиваат парите, најверојатно проблемот е некаде на средина, каде има менно здружение на граѓани, ништо повеќе од тоа, нагласува Митановски. И затоа јас не разбирам, не можам да ги разбирам пеачите и композитори и сите тие авторите, ето како е на целина, како тие не гледат, предпоставувам дека тие си фаќаа некој полусеир, чекаа нешто да се среди, мислеа дека сега ќе земат, не знам што, ќе купат џипови сите. Ама на овој начин, ако продолжи вака како што ми гледаме на работа, тие ќе добиваат повеќе од пола од она што добивале. Затоа што јас не знам дали замке изгуби лиценцата, ама знам дека новото здружение кое што ги нуди условите се за повеќе од половина пониски од така. Тоа автоматски ќе го намали нивниот приход. Митановски напоменува дека медиумите не бегаат од одговорноста, тие секогаш ги плаќале обврските, а ќе ги плаќаат и воиннина. Ноември е месец во кој Обштинската организација на Црвениот крст ја одбележува борбата против пороците, а воедно е месец и во кој една недела е посветена на грижата за стари лица. Преку бројни активности во текот на овој месец ќе се едуцираат младите лица од свои врсници, а воедно и од 21. до 27. ноември ќе се посвети повеќе внимание на старите лица од Обштина Охрид и Обштина Дебарца. Ноември е месец во кој Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид ја одбележува борбата против болестите на зависност, алкохолизам, никотинизам и наркоманија. Во текот на целиот месец веќе сме започнати со спроведување на врснички едукации, односно работилници, кои ги држат наши волонтери средношколци, предходно веќе обучени на две обуки од страна на Црвениот крст на Република Македонија, за да можат да предаваат на оваа тема во сите училишта во Охрид и Дебарца. Истакна Мимоза Ставрева од Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид. Се надеваме дека сета оваа наша активност ќе вроди со плод и барем малку ќе им се доближи на децата кои што се во тие тинеџерски години, дека овие се уште болести кои што ја демнат денешницата. Месецот би го заокружиле со јавна трибина на која ќе бидат поканети да зборуваат стручни лица и ќе биде наменета за пошироката јавност, не само за учениците, додава Ставрева. Воедно во текот на овој месец се одбележува и неделата за грижа на стари лица. 21. до 27. ноември ја одбележуваме неделата за грижа на стари лица, во рамките на која исто така планираме бројни активности насочени кон популацијата од старото доба во Охрид и Дебрца, во која недела одбележуваме повеќе активности, здравствено-превентивни прегледи, едукации, помош на социјално ранливите стари лица кои живеат во руралните области во нашите општини и други. Од Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид постојано водат грижа за старите лица, но во третата недела од месец ноември е поизразено нивното делување. Додека во активностите предвидени за младите и поголемата популација на населението, целта е да делуваат превентивно, да се информираат младите и да се запознаат со штетноста на пороците. Кајакарскиот клуб Стрмец од Охрид учествуваше на 7-та регионална регата во Република Грција во местото Метхана. На ова надпреварување учество зедаа вкупно 19 екипи, од кои 15 од Грција и 4 странски – Израел, Кипар, Јордан и Македонија.
Нашата екипа учествуваше со четворица надпреварувачи, тројца мажи и едно женско, во четири дисциплини. Во силната конкуренција, Мартин Патчев освои бронзен медал во дисциплината К1, Никола Спирковски и Ристе Милановски освоја бронзени медали во дисциплината К2. Нашата екипа беше извонредно добро примена, каде се остварија познанства со екипите учеснички кои покажаа заинтересираност за нашата регата во Охрид, која секоја година традиционално се одржува. Следната година клубот ќе ја одржи јубилејната регата 70 години од постоењето на клубот, која се очекува да биде најголема досега. Македонската ракометна репрезентација го претрпе првиот пораз во квалификациите за Европското првенство 2018 година, губејќи на гостувањето во Плзен од селекцијата на Чешка со убедливи 35-28. Чесите надпреварот го добија во првите 20 минути кога целосно ја искористија едноличноста во нашата игра. Дејан Манасков и Кирил Лазаров со по 8 гола беа најефикасни во нашите редови, а Марко Неловски постигна 4 погодоци. Кај домакините најефикасен беше Хрстка со 10 погодоци. Пливачкиот ас Томи Стефановски е првиот македонски станар во куќата на славни во маратонско пливање што екзистира од 1963 година. Признанието му беше врачено ноќеска во незиното седиште на Флорида, Соединетите Американски држави. Лауреати за 2016 година покрај него се и Атила Маньоки од Унгарија, Клое Мекардел од Австралија, британецот Чарли Гравет и американецот Дејвид Џудовин. Второпласираниот во Гран При серијата од 2014 година на меѓународната пливачка асоцијација ФИНА и херојот на Ламанш од 2009 година Томи Стефановски е примен во куќата на славните за придонесот во маратонското пливање во долгата кариера. Како највозрасен учесник во серијата на кратки и долги маратони, ја доби честа да биде меѓу славните благодарение на неговиот карактер, упорност, издржливост и отпорност и покрај бројните операции што него поколебаа во битката со брановите. Стефановски е шести маратонски пливач од регионот од вкупно 248 во куќата на славни во Соединетите Американски држави, по неговиот добар пријател и тренер бугаринот Петар Стојчев, хрватите Велјко Рогошик и Вицко Шолјан, словенецот Мартин Стрел и србинот Војслав Мијик. Во дневникот на регионалната одва телевизија минути за временската прогноза. Следува метео. На регионалната одва телевизија го следевте првото издание на Дневникот. Во продолжение на програмата на регионалната одва телевизија следува интервјуто со доктор Љубен Арнаудов, председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Охрид.
Во е прво јавно излегување на доктор Арнаудов во функција на председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Охрид. Останете со Од2 телевизија, имајте пријатно попладне.